ние сме против полициска бруталност, тоа е јасно. Смртта на Мартин Нешковски не може да се затскрива и да крие некој од другата страна. Зашто да протестирам? Па све е веќе јасно. Ова што се прави во оваа држава веќе срамота. Значи нема ни право, ни поредок, нема ни хуманост. Се знае зашто. Да дефинитивно да падне оваа власт, да се освестат, да се вразумат и да паднат. Полицијски службеници, се среќаваме често овие денови. Вие и ние на улиците. Секој ден во 6 ги избегнувате нашите погледи. Зошто? Помеѓу нас се и вашите деца, роднини, пријатели. Погледнете не, за да го потврдите тоа што веќе го знаете. Стоите наспроти, наместо до нас, вие застанувате на погрешната страна. И за тоа нема оправдување.